Најавувам вечер. Давам јасна насока и директива во сите општински организации, кај сите наши градоначалници, сите министри и директори. Game change. Излегоа проблемите на Виделина. Фрчат пореки со проблемите на луѓето. Тргнуваме со нов систем, каде секој граѓанин мора и ќе добие одговор. Прво, дека пријавата или поплакат, или барањето се примени, а веднаш потоа и упатување од секоја институција која што ќе се втурне во решавање на проблемот. Систем, другари, правила и процедури. Секој што пријавил проблем, одговор, фидбек, ама секој, без разлика кој е. Систем услуги кој оди рамо до рамо со дигитализацијата. А ако некој не добие соодветна услуга, ќе светне црвеното на компјутерот и одма се знае кој затаил, кој не работи како што треба.